Дневник на ТВ Плюс. Започнуваме веднаш по кратките најави. Следете не. Наскоро ќе се селектира отпадот во градот. Муслиманите го слават Рамазан Байрам. Хуманитарна изложба за Александар и Мартина. Кумановци наскоро ќе може да го селектираат отпадот. Јавното предпријатие Чистота и зеленило веќе ги доби садовите за селекција, а по добивање на дозвола од Министерството за животна средина и просторно планирање, тие ќе бидат поставени на одредени локации. Садови за селектирање на отпад, хартија, пластика и стакло кои се донација од Пакомак веќе се доставени до јавното предпријатие Чистота и зеленило, но истите се уште не се ставени во употреба. Ова беше истакнато на последната седница на Советот на Општина Куманово. Директорот Сашо Петрушевски нагласи дека за да започне да се реализира овој проект, најпрво е потребно да се добие лиценца од Министерството за животна средина и просторно планирање. Истакна дека сите потребни документи се доставени и се чека само потпис министерот. Тој очекува за кратко време да ја добија дозволата која што досега ја имаат само Прилеп и Битола за да можат селектираниот отпад да го дадат на лицитација на трети лица за понатамошна постапка. Се надевам дека во тек на ова недела или идна недела, бидејќи има состанок и со министерот за просторно планирање и животна средина, ќе ја добиеме дозволата со што ќе почнеме постапката за лицитација. Значи, со тоа ќе биде заокружен целиот процес околу поставување, односно ќе тргнеме кога ќе се добиеме сите овие потребни дозволи како би можеле да работиме по сите законски правила и прописи, ќе влеземе во фаза на поставување на овие контейнери, бидејќи секојдневно сме во тесна врска со Пакомак и се договараме на кои локации ќе биде, бидејќи ќе бидат поставени контейнерите. Изминатиот период Пакомак држеше едукација на ученици за селекција на отпад. Пет лица заработија кривична пријава во врска со случајот кога 4-годишно дете беше прегазено пред здравствениот дом. Од Кумановската полиција апелира ваквите настани да не се користат за предизвикување меѓуетнички тензи. СВР Куманово поднесе кривична пријава против пет лица во врска со случајот од 25 јуни кога 4-годишно момче беше прегазено пред здравствениот дом пошто од здобиените повреди почина на клиниката во Скопје. Како што соопшти МВР, кривична пријава е поднесена поради постоење основи на сомнение дека првопријавениот Б.И. 30 години сторил кривично дело убиство додека останатите пријавени лица Б.И., С.А., С.Д. и А.А. поради постоење основи на сомнение е засторено кривично дело насилство. Судијата на предходна постапка на првопријавениот му определи мерка притвор во трајање од 30 дена. Министерството за внатрешни работи уште еднаш апелира ваквите настани да не се користат за предизвикување меѓуетнички тензии. Во врска со настанот што се случи кога по предходна меѓусебна расправија, Б.И. 30 години управувајќи автомобил Мерцедес C200 заедно со сопатниците Б.И. Т.Д. со предниот десен дел од возилото намерно ги удрил од Куманово, неговата сопруга МК и нивниот 4-годишен син, кој со тешки телесни повреди бил префрлен во болница, но подоцна им подлегна на повредите. МВР, веднаш по добивање на пријавата во содејство со јавен обвинител при Основното јавно обвинителство Куманово, изврши увид на местото на настанот и ги презема сите потребни мерки со цел расчистување и документирање на истиот. Општина Куманово соопшти дека утре ќе се изврши дератизација против глувци. Третманот ќе се изврши со поставување мамци во отворите од шахтите на постоечката канализациона мрежа, а ќе бидат опфатени отворите што служат за собирање на атмосферската вода. Во случај третманот да не се изврши поради неповолните временски услови, тоа ќе се одложи за наредниот ден. Препаратот што ќе се користи спаѓа во група на антикоагуланти и ќе биде во облик на парафински блок. Се предупредуваат граѓаните да не се движат во близина на поставените мамци, а во случај на наоѓање на родентицидот на отворено да не го допираат. Верниците со исламска вероисповед денеска го слават празникот Рамазан Байрам, кој се смета за еден од петте столбови на исламот и празник за духовно и телесно прочистување. По утринската молитва тие ги посетуваат гробиштата на своите роднини. Рамазан Байрам се слави три дена, а доаѓа по едномесечниот строг пост.
Муслиманите во државата, како и во целиот свет, денеска го одбележуваат Рамазан Байрам. Верниците еден месец се воздржуваа од храна и пијалоци од зора до зајдисонце, а денеска присуствуваа во џамии каде што се служеше байрамски намаз. Во овие три дена, колку што се слави празникот, верниците преку свој личен пример треба да ја покажат суштината на верата според Куранот, кој 33 пати ги споменува мирот и солидарноста. Се смета дека ова е месец на духовно и телесно прочистување, кој почива на четирите димензии духовна, морална, солидарна и здравствена. Тоа јаде се баклава, тоес вечера јадеше у Сабали. Добро, дали одите во џамија? Да, да, јутре се води Сабали се секлањето. И по гости одите ли како? Да, по братја, по тие роднини што има. Празник е тоа муслиманска вера. Кој може да слави, слави, кој може да може. Правимо тој ифтар, жена дома, домачица, после на вечер, исто прави тој, једемо и идемо у джамију на клање, таму има 33 клање да легнеш да падне, да легне да падне, што е вреди еден сад време тоа. Кој е сиромашни, ни Бог не му тражи тој. Постење не му тражи. Зашто нема, он не може да преживе овакво, како и да постои. Она и што реши да постои, он не постои. Мало е тешко, али постои. Месец дана се постои, негде 16 сата. Се постои 17. Утре Байрам, станеме рано, идемо у джамију, после по фамилију, као ваши празник, тражимо прошку, кој е ако е био некој лјут, тој се простува, идемо по гробишта да ги посетиме, тако е. Рамазан Байрам е месец на грижата и милосрдието кон послабите, болните и сиромашните. Тој се смета за еден од петте столба на исламот и секоја наредна година се поместува наназад за 10 дена со исклучок на престапните години кога поместувањето е 11 дена. Првиот ден од Рамазан Байрам е неработен ден за сите граѓани на Република Македонија. Првиот човек на Куманово Зоран Дамјановски на сите припадници на исламската вероисповед им го честита празникот Рамазан Байрам. Овие моменти се добра можност за изразување на заемна почит и пријателство меѓу луѓето од различна вероисповест. Се надевам дека и понатаму ќе продолжиме да ја почитуваме верската различност и да ја негуваме толеранцијата, да градиме соживот и добри меѓучовечки односи. Ви посакувам пријатни празнични денови, исполнети со мир и благосостојба. Стои во честитката на Дамјановски. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов соопшти дека државата ќе рефундира средства за набавка за автомобили за инвалиди. Ова се однесува на лица со најмалку 80% инвалидност. Барањата за рефундирање на парите може да се поднесат во центрите за социјална работа до 30 септември. Ќе се рефундираат давачките за набавка на автомобили на семејства во кои има лица со инвалидност. Министерството за труд и социјална политика целосно ќе ги покрие средствата за платени царински давачки, ДДВ-то и акциза. Проектот се однесува на лица со најмалку 80% инвалидност на долните екстремитети со умерена, тешка и длабока интелектуална попреченост, потполно слепо или глуво лице или пак нивни старатели или родители. Барањата за рефундирање на парите ќе може да ги поднесе во центрите за социјални работи до 30 септември. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов информираше дека во прилог на барањето треба да се поднесат и наот оцена и мислење на надлежна комисија за утврдена категорија инвалидност на која се однесува проектот, примерок или заверена копија од царинска декларација не постари од 12 месеци од денот на подмирување на царинските давачки и акцизите при увоз на автомобилот, издадени од царински орган доказ за платен данок на додадена вредност. По завршување на огласот, комисија ќе изврши увид во домот на барателот и ќе одлучува по однос на поднесените барања. Предности имаат лица во чии семејства има и друго лице со инвалидност. За реализација на оваа програма се предвидени 9 милиони денари од буџетот на Министерството за платени давачки за 50 автомобили за 2016 година. Најголем износ кој може да биде рефундиран е 180.000 денари. Дополнителни информации за огласот за интересираните може да добијат во Министерството и во Центарот за социјални работи.
Хуманитарна изложба за Александар и Мартина Дудевски организира водителката на ТВ Плюс Драгана Спасовска. Изложбата ќе се одржи во кафе-бар Револушан, а кумановци ќе можат да видат околу 40 дела работени на камен. Љубителите на уметноста ќе имаат можност утре да присуствуваат на хуманитарна изложба за Александар и Мартина Додевски, која ја организира водителката на телевизија Плюс Драгана Спасовска. Изложбата ќе се одржи во кафе бар Револушен, а кумановци ќе можат да видат, но и купат околу 40 дела работени на камен. Собраните средства ќе бидат донирани за лекување на двете болни деца. Спасовска истакна дека сите дела се сликани со љубов, исто како што е направена и оваа изложба. Ова ми е хоби, веќе извесен период се занимавав со сликање и сакав да ги изложам моите дела за да можат да видат луѓето со што се занимавам, но кога слушнав за дечињата решив тоа да биде хуманитарен настан и ете договорив во Revolution Cafe and Bar. Таа ги покани сите хумани луѓе да присуствуваат на изложбата која ќе започне во 19 часот и на тој начин да помогнат во подобрување на животот на двете деца. Инаку за добрата забава ќе се погрижат добропознатите Ивона, Марко и Боки и DJ Guardian. Времето денеска во Куманово беше многу топло и сончево, а дуваше слаб северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 31 степен, а минималната 17. За утре метеоролозите најавуваат умерено облачно време со дожд, при што дневната температура ќе достигне до 32 степени, додека утринската ќе се намали до 19 степени Целзиусови. Ова беше се за денеска. Ви благодарам за вниманието и воедно на сите припадници од исламска вероисповед им го честитаме празникот Рамазан Бајрам. Пријатно!